Имавме само четири точки. Четврта точка побуди најмногу дискусии и интерес кај советничките групи и од Социјалдемократски сојуз и од ВМРО-ДПМНЕ и нивните коалициони партнери. 15 советника поставија повеќе прашања на кои одговараше нашиот градоначалник господинот Коста Јаневски и неговите соработници, односно директорите на јавните претпријатија и раководителите на секторите и на одделенијата. Советничките прашања беа во интерес на граѓаните на општина Струмица и еве повеќе од 3 часа траеше седницата на Советот на општина Струмица и голема е штета што се укина директниот пренос на Советот на општина Струмица. Баш би беше добро граѓаните директно да ја гледаат оваа седница, бидејќи беше баш наменета за сите работи што и тиштат граѓаните на општина Струмица. Еве, јас како претседател на Советот би дал апел до централната власт да повторно се воведе директниот пренос на Советот на општина Струмица и на другите совети, бидејќи тогаш граѓаните директно се вклучени и ги пратат точките и проблемите што се решаваат на Советот на општина Струмица.